За прв пат по 4 години, каталонските сепаратисти не успеа да освојат мнозинство на регионалните избори. Победи кандидатот на Социјалистичката партија на Каталонија, што им донесе олеснување на оние кои не сакаат да видат поделена Шпанија. Barcelona y Cataluña. Каталонија и Шпанија ја надминаа таа темна фаза од нашата историја. Има многу причини за поразот на сепаратистите на овие избори. Луѓето на улиците на Барселона го изразија очекуваното. Многумина се уморни од политичката конфронтација која се покажа како беспредметна. La mayoría del pueblo catalán está un poco Мнозинството од каталонскиот народ е малку уморен од ова прашање. Ние сакаме многу работи за Каталонија, но не гледаме дека владата работи добро за да ги реализира. Porque creo que la gente está desmoralizada. Мислам дека луѓето се деморализирани. Едно време, кога идејата беше популарна, ги поддржував, но граѓаните сега се обесхрабрени. Дебатата за независност е далеку од завршена, а сепаратистите сега застануваат на страната на сегашната владеачка партија на Каталонија, која се залага за референдум за независност. Amb aquesta voluntat. Мора да ја анимираме волјата за преговарање и да имаме договор за референдум. Треба да се договориме за начинот на кој граѓаните одлучуваат, кој е најдобриот предлог за иднината. Патот на консенсуален референдум за независност меѓу Барселона и Мадрид, сметаат некои набљудувачи, останува единствениот реален пат за националистичките аспирации, доколку сепаратистите успеат да ја вратат довербата и вниманието меѓу гласачите.